Со мала свеченост и задоцнување денеска во Подрачната библиотека во Оризари беа доделени наградите за читател на годината во категоријата возрасни и деца. Настан кој секоја година се одржува по повод 23 април, Светскиот ден на книгата и авторското право. Светскиот ден на книгата, 23 април, е ден влезен во годишен настан во организација на Обединети нации, каде што основна цел е да се промовира читањето, пишувањето и авторските права. Одлучено е 23 април да биде како ден за ден на книгата и авторското право, бидејќи тогаш починале големите европски великани на книжевноста Михаел де Сервантес и Вилијам Шекспир. Меѓутоа, овој датум е земен само формално, бидејќи едниот се рачуна според Јустинијанскиот календар, а другиот според Грегоријанскиот. За прв пат овој празник е одбележан на 7 октомври 1926 година во Каталонија, каде што влюбените меѓу себе си подарувале цвеќе и книга. Добро, ние денеска ги прогласуваме најдобрите читатели за минатата година во категорија возрасни и категорија деца. Тоа го правиме според однапред определени критериуми, а тоа е бројот на прочитани книги и редовноста при нивното враќање. Во категорија деца најдобар читател е Ана Карамфилова, ученик во четврто одделение во Основното училиште Крсте Петков Мисирков, а во категорија возрасни Симона Стоименов. Наградените ја искористија приликата да се заблагодарат на библиотеката и да порачаат до сите граѓани да се дружат со книгата, бидејќи таа е најверниот пријател, особено во услови на пандемија. Јас се викам Ана Карамфилова, учам во училиштето Крсте Петков Мисирков. Јас сум четврто одделение. Јас највеќе сакам да ги читам книгите од Исидора Мун, а сега ја читам книгата Мија во Амстердам. Јас најмногу сакам да читам детска литература, а ги читам и сите лектири. Им посакувам на сите мои соученици да се дружат со книгата и да читаат книги. Јас сум Симона Стоименов, моментално сум читател на годината. Благодарам многу на библиотека Искра што ме прогласи за читател на годината од возрасна категорија. Значи, моето слободно време го поминувам во читање и им посакувам на сите слободното време да го поминат во читање. И моментално, значи, читам трилер, тоа ми е омилен жанр. Настанот се одржа со почитување на мерките и протоколите за заштита од COVID-19, односно со носење заштитна маска и држење растојание.